Е, сме назад во Телеком иновативниот центар во друштво на Бажилиовски, нашиот фудбалски репрезентативец и капитен на работнички, повратникот од Бангкок Глас, одеднаш капитен на македонскиот шампион. Баже, добре дојде во сабота попладне. Добро вечер до сите гледачи. Да, точно. Вчера се случи тоа да станам капитен на работнички по изборот што го направија играчите. Одлучија дека сакаат јас да бидам тој кој што ќе ја носи капитенската лента. Како оди тоа одлучување меѓу играчите? Па значи, да, беше гласањето анонимно, буквално како сите избори што се одвиваат во нашата држава, така беше и тоа. Секој на ливче си запишува за кого, имаше четворица кандидати, секој си запишува на ливче за кого гласа. И испадна да имам јас највеќе гласови и да бидам капитен на работнички во наредната година. Во прв круг ја освои капитенската лента. Со повеќе од 50% гласа. И Дризу, поранишниот репрезентативец на Камерун, е бомбата условно на Шкендија, велат Бажилиовски е бомбата на работнички. Па добро, сите знаеме кој е и Дризу и кај све има настапувано и колку време има настапувано во таа Бундеслига. Лично и за мене е големо изненадување што токму одбрат игра во Македонија во нашето првенство, бидејќи... А има постигнато повеќе од 150 гола во Бундеслигата. Па да, стварно ми е, навистина ми е чудно, но за нашиот фудбал, посебно и за навивачите на Шкендија и општо за македонскиот фудбал е прекрасен потек ова што се случи со доведувањето на Идризу и дај Боже да донесат уште поголеми имиња и позвучни имиња во нашиот фудбал. Тоа е добро за сите, за цела држава и за сите ние кои што сме директно инволвирани во фудбал. Како ти беше во Бангкок Глас во Тајланд? Па поминав прекрасно таму, значи Тајланд е општо, Бангкок е еден прекрасен град, а Тајланд е една прекрасна држава која што има многу да се види. Директно фудбалот е на многу повисоко ниво од нашиот. Зборам има предрасуди тука кај нас дека. Точно, јас пред да отидов имав предрасуди и пред тоа имав одбиено неколку понуди за одење во Тајланд, но сега од како отидов и видов што се случува, ми е криво што се вратив. Значи таму е стварно е прекрасно и како за играње фудбал, така и за живот, значи. А баш вино ти тргна, 8 гола на 12 натпревари, беше во друштво и на Дарко Тасевски, нашиот да, заедно бев со Даре таму. Кај што многу ми помогну почетокот, он беше веќе година дена таму и веќе имаше представа што се случува и каде и како треба да се однесувам и што да правиме, пошто таму е сепак Азија, кралство и има значи малку принципи на однесување, но он многу ми помогна и добро се вклопивме. Има ли шанса работнички да ја одбрани титулата во македонскиот шампионат? Има огромна конкуренција во Вардар, кој што во овој преоден рок се засили со неколку македонски репрезентативци. Па да, сите знаеме позади Вардар кој стои и кој е проектот на Вардар, кој што во моментов е нешто што мислам дека не може никој да го прати во Македонија освен Шкендија. Зема голем број на играчи, но разликата на табелата не го покажува тоа дека работнички отпишан или откажан од нели двојната круна, пошто играме полуфинале куп. Така да три бода не се ништо разлика, имаме уште две директни утакмици, така да... Ако не се лажам, работнички во првиот дел од сезоната имаше врзано 11 победи. Точно, да. Не бев јас тука, од тоа што јас го читав и имам информации, да. Но, верувате ми, не е случајно, ја познавам екипата, нели јас бев прошлата година, истата екипа е, 80% се тие играчи и не е случајно. И... Сега се засиливте со Ефремов и... Бажилиовски екстра за силување. Па да, значи тоа што си отиде, значи отиде Ацо Стојков, дојдов јас, отиде Шишковски, дојде Ефремов, играчите што отидоа се донесоа, се надевам адекватни замени. Ќе се вратиме во разговор со Бажилиовски, се годиме да видиме кој е победник, кој е губитник на седмицата на спортски план.